Добре дојдовте во видеото «Не е училница», предметот е ликовно образование. Ова видео е наменето за учениците од четврто одделение. Наставната единица ќе биде цртање видови линии. Што ќе научиме на овој час? На овој час ќе се подсетиме на видовите линии што ги изучивме во претходните одделенија. Секако и ќе се оспособите со помош на ликовниот елемент линија да формирате естетска целина, односно цртеж. За да се изрази човекот преку пишан збор, користи букви, односно зборови. За да се изрази преку музиката, треба да ги разликува тоновите. За да се изрази преку ликовниот јазик, треба да ги познава ликовните елементи. Ликовните елементи што ги изучуваме на часовите по ликовно образование се линија, насока, големина, текстура, форма, боја, тон и простор. За овој час по ликовно образование ќе го разработуваме ликовниот елемент линија. Да се подсетиме што е тоа линија. Линијата е трага што се остава на подлогата кога цртаме и пишуваме. Да се подсетиме на видовите линии. Какви може да бидат тие? Па ќе започнеме, може да бидат дебели и тенки, секако куси и долги. Разликуваме прави и криви линии. Според насоката на движење, правите линии можат да бидат хоризонтални, вертикални, коси. Други видови на линии што ги користиме во ликовното изразување се контурните и текстурните линии. Да се подсетиме кои беа тие. Контурна линија го опишува надворешниот лик и форма на предметот или она што го прикажуваме. Па ако нацртаме куќа, контурна линија би била оваа линија со црвена боја, односно надворешниот лик и форма на предметот, во овој случај куќа. Кои беа текстурните линии? Текстурната линија ни го представува карактерот на површината на предметите што ги цртаме, односно дали тие се рапави или масни. Па ако нацртаме сунгер, секако со додавање на други видови линии, ние го определуваме карактерот на површината на овој предмет. Користејќи ги исто така видовите на линии, ние ги цртаме предметите околу нас и ги представуваме на цртеж. Имам нацртано дрво, при што употребив криви и прави линии, но со додавање на други видови линии, како долги, куси, дебели и тенки, јас секако ја одолувив изгледот на предметот што сакав да го нацртам на мојот цртеж. Наша денешна задача е да нацртаме цртеж на кој што ќе представиме летен одмор. За таа цел ќе погледнеме едно видео.
Се надевам дека видеото ви помогна да направите еден убав избор како би изгледал еден дел од плажа и со тоа да представиме еден летен одмор. Јас ви подготвив овде и други изработени цртежи со кои што може да си ги употребите други видови на предмети што се наоѓаат на плажа и да си ги распределите на начин на кој што на вас ви одговара. Секако дека за оние кои што сакаат да се обидат повеќе на своите цртежи да представат и деца како играат на песокот или се бањаат во водата, секако дека може како пример да ви послушат и овие цртежи. Би сакала, докога ќе ги изработувате вашите цртежи, да си играте со линиите и со нивната помош, да ја представите, да се обидете да ја представите текстурата на предметите што се наоѓаат на плажата, речеме на песокот, косичките на децата, може би материјалот од кој што е направен, пешкирот и цртежот да биде се разбира пореален, реално представен. Напомена во вашата работа, би сакала овие цртежи да ги изработите со користење само на молив. Ви посакувам успешна работа и убави цртежи.